Новостариот претседател Доналд Трамп ќе направи огромни промени во светската автоиндустрија. Тој не само што реши да ги измеша картите, туку од нив ги извади асовите и дамите и такви им ги даде на производителите на возила да ги поделат меѓу себе. Јасно е дека во оваа партија покер никој од нив не може да победи. Царините од 25% воведени за Канада и Мексико ќе ги погодат сите. Најмногу домашните производители кои имаат бројни погони во соседните земји, но и купувачите, бидејќи сите возила ќе поскапат без разлика каде се произведени. Во недостаток на конкретни информации што понатаму ќе се случува, автокомпаниите засега не реагираат прегласно, но јасно е дека преселбата на производството на домашно тло ниту е едноставна, ниту пак може бргу да се спроведе. Нарушувањето пак на синџирот на снабдување може да доведе дури и до затворање на сегашните американски погони. Според аналитичарите, околу 40% од возилата што се продаваат во Соединетите Американски Држави се произведуваат во Канада и Мексико.